na prezentaciji, dokumenti, PDF, ne važno. Освен ова имаме и направено студентите да ги добиваат тековните сообщения кои што се несуваат на настава, на испити, на се на распоред за колоквиуми, за предавања, да ги добиваат веднаш на својот телефон од како ќе ги креираме. Имаме платформата за e-библиотека во која што студентите можат да ги преземаат колку пати сакаат бесплатно нашите учебници кои им се потребни за спремање на испити, на колоквиум. Исто така ги имаме и веб страната и Facebook профилот на, еве во овој случај на Правниот факултет, меѓутоа и останатите факултети овој го имаат, од каде што можат да видат, значи секој настан, се што се случува на факултетот, навремено да бидат известени, бидејќи навистина сега се покажа дека пристапот до информации е круцијален за за студирањето на, на студентите. Од она што го имаме како програми, ги имаме правните студии кои што ги имаме во Штип и Струмица и медиумските студии и односи со јавност. Во однос на правните студии студентите кои што ќе се запишат на овие програми се стекнуваат со звање дипломиран правник. Со ова понатаму истите можат да бидат судии обвинители, секако претходно да е завршат академијата за судии обвинители, понатаму да бидат адвокати, извршители, нотари, правници во фирми, правник во установи, менеджер на човекови ресурси, значи имаме нема фирма и нема установа каде што нема потреба од правник. Медиумските студии и односи со јавноста или така наречените новинарски студии, тоа се студиите каде што студентите ќе се го осознаат новинарството, што е тоа истражувачко новинарство, но не само новинарството и дипломиран новинар, туку и односи со јавноста или така наречено популарно PR или public relations звање. Од ова што од наредниот сајт е за вториот циклус на студии, едногодишни и двогодишни студии, чисто ви информирам само дека ги имаме акредитирани едногодишните и двогодишните студии, кога ќе завршите нели прво со прв циклус ќе можете да продолжите и на вториот циклус. Во фаза сме на акредитирање и на трет циклус на студии. Освен предавањата кои што ги имате од вашите професори на нашиот универзитет и на нашиот факултет, постојано имаме професори, амбасадори, представници од странство кои што на студентите им го доловуваат правото, меѓутоа од нивната држава од која што потекнуваат. Па така често сме посетени од амбасадори од САД, од Европа, од Русија, од Англија. Но постојано има имаме и исто и професори од странство кои што со нашите студенти верувале или не развиваат големи дебати, па предавањата знаат да траат и подолго од колку што е предвидено. Освен тоа што професорите се одлични дебатери, ги научивме нашите студенти да бидат одлични дебатери. Сите наши студенти се вклучени активно во стекнување на ораторски вештини, кое е необходно нешто, значи за правниот факултет, затоа што треба во судница да се аргументира, да се брани својата теза, да се напаѓа туѓата теза. Тоа го правиме уште додека студентите се во студентските клуби, се даваат различни теми, се даваат различни предмети по кои што тие потоа се спремаат да ја бранат својата теза. И ова и ги развива нивните ораторски вештини, што се покажало со самото тоа што на нашите ораторски вечери секогаш студентите се со прво место, а дури и на државен надпревар го освојуваат првото место. Еве ги ораторските вечери кои што ги споменав, нив ги организира клубот на оратори Ростра Ветера, кој што е регистриран на нашиот правен факултет и го водат професорката Елена Максимова и професорот Димитар Апасиев. Некои од студентите веќе може да ги познаете затоа што се дипломирани и нивното говорништво, чест ми е да кажам дека се разви на правниот факултет. Уште една одлика која што ја имаме од за разлика од другите факултети во државата е организирањето на меѓудржавниот натпревар по симулирано судење на правниот факултет кој што години наназад го спремаме заедно со мисијата на ОПСЕ, секој со американската амбасада. За жал само последната година поради пандемијата не можевме да го истиот организираме, инаку претходно веќе 7 години го спроведуваме. Тоа е државен натпревар помеѓу државните правни факултети во државата. Два пати нашите студенти добија прво место. Тоа морам да го нагласам, бидејќи тоа ме радува и ме прави особено среќна, знаејќи дека, еве, од сликите како што ги гледам, некои од студентите кои што дипломираа веќе
работат во обвинителството и се препознатливи на судиите, обвинителите во државата, затоа што комисијата пред која што самите се надпреваруваат е од суди и обвинители кои што доаѓаат од нашиот правосуден систем. Инаку, предметот на кој што се спремаат студентите е вистински предмет кој што ни го дава кривичниот суд во Скопје, еден основниот суд. На тој предмет студентите сами спремаат одбрана, сами спремаат обвинување, сами спремаат пресуда и тоа ги прави да добри во осознавање на своите правнички вештини, да искусат судиската, обвинителската и адвокатската, односно бранителската функција, уште додека се во академските клупи. Освен ова, неколку пати организиравме и бесплатни летни школи кои што беа наменети за осознавање на криминал од омраза, говор од омраза, имаше и за кризен менеджмент, некои се од овие школи беа организирани со мисијата ДОПСЕ, една беше и со престижниот американски универзитет Джон Хопкинс. Студентите бесплатно беа цела недела во Охрид и се стекнаа со вредни сертификати кои им отвараат многу врати во иднина, затоа што представниците од институциите кои што дојдоа на овие нови летни школи ги го препознаа нивниот потенцијал и оттаму ги регрутираат на други настани и други обуки. Освен меѓу одржаните надпревари, нашите студенти активно учествуваат и на меѓународни надпревари, надвор од универзитетот, надвор од државата и освојуваат престижни награди. И тоа не докажува не само во границите, туку и надвор од границите на нашата држава. Од оваа година ја акредитиравме и правна клиника за давање на бесплатна правна помош на социјално ранливи категории, согласно Законот за бесплатна правна помош. Ова клиника има за цел, значи, да им овозможи на студентите да работат на вистински случаи пред да дипломираат, значи да ја спремат одбраната или да го спремаат предметот, да го спремаат застапувањето на заинтересираните странки додека се уште се студенти. Се разбира под менторство на професор Димитра Пасиев и асистентките Александра Роглева и Наташа Донер. Еве малку и за новинарските студии. Не постои ниту еден друг факултет за новинарство во нашата држава кое што ги нуди условите кои ние ги нудиме. А тоа е студентите уште во самото студирање да работат во УГД ТВ, во УГД Радио, да работат во студентското ехо, односно да пишуваат статии, да пишуваат новинарски истражувања, да го осознаат новинарството пред да го почнат да го работат како дипломирани новинари. Еве Игор е тука, го модерира овој настан. Тоа е сведок на бројните студенти кои што 4 години кај него постојано се во студиото и навистина ентузијастички го осознаваат новинарството онакво како што треба да е. Работите кои што се надвор од курикулум, тоа се студентските конференции кои ги организираме, како и бројните настани кои што ги организираме, за да студентите стекнат и поинакви искуства, но не само тоа, туку и да се врзат со нивните колеги од останатите факултети во државата. Значи, кога ќе влезат во судница по нивното дипломирање, веќе да ги препознаваат колегите од другите факултети по ваквите настани, конференции, надпревари, симулирани судење и слично. Ова особено им помага на нашите студенти во развивање на нивната самодоверба. Од она што е исто надвор од академските клупи е нашата посета на неколку институции кои што се особено круцијални за правната фела, а тоа се Уставниот суд на нашата држава, понатаму обвинителството за организиран криминал, основното и републичкото јавно обвинителство, берзата на Република Македонија, понатаму комисијата за хартија од вредност. Управниот суд ги посетуваме и нормално и затворите како казано поправни установи, се она кое што на студентите практично ќе им го долови нивното знаење во кое што го стекнале по одредени предмети. Им се дава можност да и можности и ресурси да истражуваат, односно се даваат предмети или да речеме предлог законски измени, па студентите тука аргументираат дали се или се против тие законски измени и сето тоа го прават за да можат да се профилираат како добри правници. Ова се уште неколку настани кои што се одвиваат во текот на годината на правниот факултет и кои што би сакала да ги споделам со вас за да имате некакво сознание за тоа што се случува откако ќе се запишете на факултет. Еве дел од
три успешни приказни од наши студенти. Ангел Кулаков е студент кој што дипломираше кај нас. За време на студиите го испративме преку мрежите за меѓународна соработка на Американскиот универзитет Хардвард, знам дека сите го знаете. Имаше таму студиски престој од 3 недели. Понатаму по дипломирањето, еве ден денес работи во меѓународниот кривичен трибунал во Хаг како стручен соработник и како правник. Олгица Николова е исто наша студентка која што работеше во германскиот Бундестаг, односно германскиот парламент, а сега работи како правник во ING банката во Германија. Лидија Давкова е наша студентка која што еве кога работевме презентацијата беше помалт инспектор во управата за финансиска полиција, сега е веќе самостоен инспектор во истата. Имаме студенти кои што работат веќе во суд, во обвинителство, некои од нив се веќе дел од Академијата за судии и обвинители, имаме студенти кои што работат во ИЕП, значи може да преку нашиот алумни клуб да стапете во контакт и да го видите нивното искуство за време на студирањето. Еразмус програмата е исто заедничка за сите факултети кои што се денес присутни, односно за сите факултети кои што се во склоп на УГД, многу студенти од кај нас патуваат и донесуваат позитивни искуства од странски универзитети, но и оно кое што не прави особено горди е што најмногу го бираат УГД странските студенти преку Еразмус програмата. Значи, постојано имаме студенти од Германија, од Шпанија, од Португалија, од Италија, од Романија, од Полска, кои што откако ќе заврши семестарот тука, неколку пати се враќаат затоа што развијат целни врски и контакти со нашите студенти и имаат позитивно искуство од студирањето на УГД. Ова е наставниот кадар кој што е редовно вработен на факултетот, покрај професорите кои што ги гледате на овој слайд. Имаме и професори кои што се од пракса, тоа се професори суди, професори обвинители, народен правобранител и така натаму, значи за да можат да го доловат стручниот или практичниот дел применетата програма на правните предмети. Ова се дел од книгите кои што се од нашиот кадар, кои што бесплатно може да ги преземате од e-библиотека. И ова сосема на крај се корисни линкови веб страници на кои што може да наоѓате повеќе вести за нас. Ви благодарам за вниманието и се надевам дека го разбудев интерес кај вас за правниот факултет. Сега за прашања сме отворени подоцна кога ќе заврши презентациите на другите колеги. Ви благодарам. Благодарам, деканке. Тоа беше презентацијата на правниот факултет. Се надам дека беше интересна. Со оглед на тоа дека гледам дека се уште сите средношколци се тука со нас кои што се вклучија, значи го задржуваме вниманието сега за сега. Се надам дека така и ќе останете до крајот. Јас само можам да ви кажам на сите вас средношколци и млади дечки кои што сте вклучени со нас, дека можете со кревање на рака едноставно да побарате збор за да поставите прашање или евентуално ако имате некое прашање можете слободно да го поставите во чат, па на крајот на завршувањето на сите сесии ќе ги сублимираме и ќе ги поставиме на деканите или на продеканите зависно од тоа кон кого е упатено прашањето. Јас пред малку најавив дека тука со нас се сите декани, меѓутоа тие нема сите декани да презентираат заради тоа што од некои од факултетите продеканите се задолжени за таа работа, како на пример од факултетот за образовни науки. Тука е продеканот доцент доктор Ирена Китанова, која што ќе има својата презентација со незините 10 минути и продекан ќе повелете. Така, ви благодарам многу, Игор. Би сакала да се заблагодарам на присуството на сите средношколци, наши идни студенти, заинтересирани за нашиот факултет, меѓутоа и за нашиот универзитет. Времето е кој е убаво надвор, сепак атмосферата овде за работа е уште поубава кај нас. Ние сме навистина многу среќни што имаме волку голем одзив од заинтересирани можни студенти кај нас. Јас сум професор доктор Ирена Китанова, сум продекан на факултетот за образовни науки, а воедно сум и професор на катедрата за дидактика и методика. И сега се надевам дека ќе можете да ја видите презентацијата. Се надевам дека се гледа презентацијата на Факултетот за образовни науки. Факултетот за образовни науки своите почетоци ги има уште од 1945 година, каде што својата историја започнува како учителска школа.
Долгата историја, како и богатата образовна традиција на Факултетот за образовни науки продолжува и во 1959 година, каде што истиот факултет прераснува во Висока педагошка школа. Во 61 година факултетот се преминува во Педагошка академија, за да во 1995 година конечно го добие статусот на педагошки факултет. Своето реименување или давање на име кој што би било малку поактуелно во однос на програмите кои што ги нуди факултетот во 2011 година го добива името Факултет за образовни науки. Овде станува збор за високообразовна институција која што има 70 повеќе од 70 години традиција и ги опфаќа најбитните делови во детството, ајде да кажеме, на човештвото, затоа што програмите кои што ги нуди Факултетот за образовни науки представуваат еден континуитет од предучилишно образование, основно образование, па произведуваме и кадари за во средните образование. Кои се се акредитирани студиски програми во прв циклус на Факултетот за образовни науки? Најпрво е предучилишното воспитување, кој што произведува кадар за воспитувачи во предучилишните установи, оделенска настава, за наставници кои што работат во основните училишта од прво до пето одделение, програмата за педагогија, каде што се произведуваат педагози кои што можат да работат и во предучилишните, и во основните, и во средните училишта, како и програмата историја и археологија, каде што се произведува кадар во делот на историјата наставна група или пак и во делот на археологијата. Предучилишното воспитување е делот од наставната програма или група која што ние сме многу горди на нив заради тоа што сме дел од поголем број од најчесто новогодишните представи кои што се организираат во склоп на Универзитетот Гоце Делчев Штип и едно прекрасно чувство да се видат сите оние насмеани лица, радосни лица на дечињата кога седат и ги гледат нашите студенти како ги реализираат ваквиот тип на театарски представи кои што се прилагодени за детската возраст. На слайдов можете да ги видите на една фотографија од многуте представи кои што се организираат во склоп на нашиот факултет, како и работата на студентите во склоп на градинките. Студиската програма за основните академски студии во предучилишното воспитување е структурирана како една високо интердисциплинарна, меѓутоа и мултидисциплинарна студиска програма. Неа ја сочинуваат поголем дел на педагошки предмети, во кои што дел се од природно-математичките предмети, стручно-уметничките предмети, македонскиот јазик и книжевноста, психологија, социологија, филозофија и така натаму. Интеграцијата на теоретските искуствените и практичните сознанија кои што се нудат низ одредени предмети, всушност нудат и можности за стекнување на одредени компетенции кои што се потребни за воспитувачите во 21-виот век. Иако трендовски ги следиме сите промени кои што се случуваат и во основа и во делот на Министерството за кој што е задолжено за предучилишното воспитување. Самите студии предучилишно воспитување се од време трајање од 4 години или 8 семестри. Извинам, само што ќе ве прекинам, слайдовите не се движат, само на еден слайд е застанато, не знам. Не знам зошто го имаме тој проблем, кај мене се движат. Ај вака да пробаме. Може вака? Сега е во ред, да. Да, во ред, благодарам. Предучилишното воспитување е во време трајање од 4 години или 8 семестри и е од 240 кредити, со тоа што студентот кој ќе го заврши кај нас предучилишното воспитување се стекнува со звањето дипломиран воспитувач на деца од предучилишна возраст. Ваквите дипломирани студенти имаат право да го продолжат своето образование, секако на вториот и на третиот циклус на студии. Вториот циклус на студии ни се акредитирани, а на третиот работиме на акредитација на истите. Дипломите со кои што се стекнуваат студентите од предучилишно воспитување се признаени и на ниво на нормално Република Северна Македонија, како и во странство. Кои се потенцијалните можности за вработување на кадрите од кои ќе дипломираат кај нас? Најпрво што тие можат да се вработат како воспитувач во предучилишните установи, можат да го опфатат и делот во основното образование, односно оделенска настава, задолжени само за прво оделение. Вработувањата може да ги побараат во Министерството за образование и наука, локалната самоуправа, особено во делот за оделение за образование, како и Бирото за развој на образованието и поголем број на невладени организации кои што се занимаваат со образовните политики.
Оделинска настава е нашата втора можност која што им ја нудиме на итните студенти. Овде студентот се обучува да биде современ и модерен наставник во оделинска настава од прво до пето одделение, следејќи ги сите трендови кои што се одвиваат и во Европа и во светот, вклучувајќи се во сите можни политики кои што ги нуди Министерството за образование и константно следејќи го трендот на промените, можеме да кажеме дека делот од насоката оделенска настава е една од многу атрактивните програми со кои што ние располагаме. Студиската програма е концентрирана за да има возможност на студентите да се стекнат на со професионални компетенции кои што се препознатливи во компетенциите на нивните колеги од Европскиот високообразовен систем. Целта на ваквата студиска програма за оделенска настава е да се образуваат и професионално да се оспособат наставници, кои што се имаат одредено општо, меѓутоа и стручно знаење за успешна реализација на активностите. Во делот на оделенска настава преобладуваат поголем број на предмети кои што спаѓаат во делот на општообразовни предмети, меѓутоа и во делот на методиката, каде што студентите стручно се усовршуваат во делот на практично презентирање на часовите во оделенска настава од прво до пето оделение по сите предмети кои што ги држи еден оделенски наставник, а сето тоа е нормално застапено преку професорите кои што се компетентни за одржување на делот од предметите од методиката. Мислам дека имаме повторно проблем, само момент. Делот од педагогија, која што е наредната студиска програма, е доста препознатлива за студентите, затоа што идните студенти кои што ќе се запишат на насоката за педагогија, го добиваат нивното звање дипломиран педагог, кој што може да работи во сите процеси на образованието, од предучилишна до основно образование и средно образование. Ваквата студиска програма е направена со цел да создаде профил на педагози во делот од стручните соработници, кои што ги има и се застапени секаде во сите основни и средни училишта, како и предучилишни установи, и понудениот концепт на застапеност на општообразовни, стручни, теоретски, методолошки и апликативни предмети во студиската програма всушност и обезбедува еден интегриран теоретски и практичен пристап кој што нуди можност да се профилираат одреден тип на стручни соработници. Во делот од, можеме да кажеме, последната, предпоследната студиска програма, односно педагогија, е исто како и предучилишно и оделенска во однос на студирањето, односно од 8 семестри, 4 години со 240 кредити. Рековме дека звањето со кое што се стекнува студентот од кој ќе го заврши е дипломиран педагог. Во делот на вработувањето, од како ќе се заврши факултетот или насоката педагогија, покрај продолжување на студиите на втори и на трет циклус, ваквиот профил на студент може потоа да бара вработување и во делот на воспитувач во предучилишна установа, меѓутоа и како стручен соработник во истата, може да се вработи и како наставник во оделенска настава, рековме педагог, во деловите на Министерството за образование и наука, локалната самоуправа, Бирото за развој на образованието, како и поголем број на невладени организации. Друга студиска програма со која што исто така многу се гордееме и можеме да кажеме дека имаме поголем број на студенти кои што се заинтересирани, програмата Историја и археологија, која што исто така функционира во склоп на Факултетот на образовни науки и е предводена со поголем број на практични настави или работа на терен заедно со студентите и со професорите. Програмата по студиите од Историја и археологија опфаќа напредни звања и знаења од историјата и археологијата со тоа што мултидисциплинираното изучување на теоријата, меѓутоа и апликативните аспекти во рамките на оваа студиска програма, всушност помагаат во изноѓање на решение на современите предизвици на македонската историја и археологија во сите нејзини сегменти. Програмата всушност се темели на историски настани, културни процеси, појави од општата, светската, националната историја, кои што на еден начин и представуваат основна вредност за разбирање на културниот и цивилизацискиот развој на човештото.
Стекнувањето на темелните знаења со кои што располага оваа програма, всушност им дава изучување, можност за изучување на историското наследство и формирањето како на естетските, моралните, така и на работните вредности на студентите. Она кое што го нуди ваквата студиска програма е всушност реализирање од време трајање од 4 години, 8 семестра, 240 кредити. Студентите кои ќе завршат студиска програма по историја и археологија имаат можност додека студираат на два модула. Првиот модул е модулот историја, наставна насока, каде што по завршување на студиите студентот се стекнува со звање дипломиран професор по историја. Вториот модул е модулот археологија, каде што се добива звањето дипломиран археолог. Кои се професии можат да се работат во однос на завршување на овој факултет? Се професии по делот на професор по историја во основно училиште, професор по историја во средните училишта, археолози, членови на стручни тимови во архивите, библиотеките, стручни служби во најразлични установи, како што се музеите, кустоси, центри на културата, воените училишта, во многобројните научно-истражувачки институции, се стекнуваат во делот на водичи на туристички агенции, водичи на археолошки поставки и археолошки локалитети, како и да се занимаваат со конзервација и движно на движното и недвижното наследство. Практичната настава со која што факултетот за образовни науки можеме да кажеме дека најмногу се гордее, се реализира во предучилишните установи, каде што студентите додека студираат на факултетот за образовни науки во делот од предметот практична настава, која што се среќава во сите 4 години, имаат можност за посета на сите институции со кои што директно овој факултет соработува. Тоа се предучилишните установи, каде што студентите заедно со воспитувачите и професорите кои што се одговорни по овие предмети, одржуваат и реализираат, меѓутоа и наблюдуваат практична настава, со тоа што ги изучуваат сите моментални состојби со кои што располагаат како и ресурси сите овие институции во кои што се реализира практичната настава. Во делот од предучилишното образование, практичната настава се реализира во предучилишните установи, кои што се сите детски граденки на ниво на општина Штип, основните училишта кои што исто така се на ниво на општина Штип, средните училишта, ученичките домови во кои што секако практичната дел од практичната настава се реализира од наставната програма педагогија, како и музејот и архивот во кои што всушност се следи практичната настава во делот на наставната програма историја и археологија. Што е она кое што го добиваат студентите кога ќе го завршат факултетот за образовни науки? Оние 4 годишни студии со 8 семестри, 240 кредити, дипломи кои што се компатибилни со образовните системи во целиот свет и секако дипломи кои што се признати и во поголем дел од европските земји. Дипломиран воспитувач, дипломиран професор по оделенска настава, дипломиран педагог, дипломиран професор по историја, дипломиран археолог. Сите овие наставни програми имаат можност за продолжување на втори трет циклус. Посетеноста на факултетот за образовни науки и нејзината актуелност е исто така и за студентите кои што ни доаѓаат од Еразмус. Досега сме имале посетители на студенти кои што доаѓаат и студираат на нашиот факултет по еден или два семестра, во зависност од тоа колку се бара на нивната институција, и тоа од Германија, од Шпанија, од Турција, од Америка, разменувајќи најразлични искуства за нивниот образовен систем и секако споделувајќи ги искуствата кои што нашиот факултет им ги нуди на истите тие студенти. Сите учебници кои што се користат како задолжителна литература на факултетот за образовни науки, исто така можете да ги најдете на e-библиотека која што се наоѓа на веб страната на Универзитетот Гоце Делчев и Штип. Нашиот факултет располага со 22 професори кои што се во редовен работен однос, меѓутоа и професори кои што ги ангажираме по потреба за соодветни определени предавања или дополнителни знаења на студентите. Јас не би одземала повеќе време, се надевам дека со овие неколку минути успеав да ја разбудам љубопитноста на идните студенти и се надеваме дека ние ќе бидеме вашата опција или вашата желба за студирање наредните 4 години. Ви благодарам. Ви благодарам, продеканке. Се надевам дека успешно се презентира сите работи кои што се однесуваат на факултетот за образовни науки. Некаде сме на средината на
на овој настан. Јас само би ги замолил следните говорници да се држиме до на 10 минути за да има можност да се постави некое прашање, затоа што имаме уште 20 минути до крајот за да можеме да ги исслушаме сите и евентуално ако имаме некакви прашања од студент од средношколците, меѓутоа ќе ги упатиме нормално и да ги следат и другите отворени денови кои што се на угада. Следни се економскиот факултет, деканот на економскиот факултет професор доктор Оливера Ѓоргиева Трајковска, повелете деканки. Ви благодарам. Само да ја споделам презентацијата. Ја гледаме презентацијата, така ли? Да. Добро, ви благодарам. Почитувани професори, почитувани средношколци, наши едни студенти, да се представам, јас сум професор доктор Оливера Ѓоргиева Трајковска, декан на Економскиот факултет. Најпрво од моје лично име и од име на целиот наставен кадар на факултетот, би сакала да ве поздравам, да се заблагодарам на вашето денешно присуство на овој настан на кој ќе се обидеме кратко да го презентираме Економскиот факултет и потоа да одговориме секако на вашите прашања. Економскиот факултет представува вистинскиот избор за вас, уште од самиот почеток на вашето студирање ќе се уверите зошто сте го направиле вистинскиот избор. Затоа што изборот на некоја од студиските програми кои што ги нуди Економскиот факултет го представува вашиот пат кон успехот. Нашата мисија представува промовирање на студиските програми, развојот на научните дисциплини кои што се опфатени во студиските програми на факултетот во согласно со потребите на регионот и на државата. Нашата визија представува креирање на институција која што ќе создава вредности, висококвалитетен стручен кадар кој понатаму ќе може своите знаења стекнати да ги пренесе во практиката, да го креира, да го поддржува националниот економски развој и развојот на општеството во општо. Нашата цел сте секако вие, нашите едни студенти, кои треба да излезете со највисоки човечки вредности, а тоа се знаење, вештина, вистина и чест. Сите се прашувате зошто токму Економскиот факултет. Што нуди тој? Нуди квалитетно образование, интерактивна комуникација, фокус на научно-истражувачката работа, континуирано иновирање на студиските програми, користење на современи методи и техники, посветеност кон студентите кои секогаш се во центарот на вниманието и компетентен наставен кадар. Економскиот факултет во Штип нуди три циклуси на студии. Прв, втори, трет циклус на студии со студиски програми кои се компатибилни и кои овозможуваат континуитет во вашето студирање. Во однос на прашањето, оно што може би најмногу ви интересира во моментот, кои се студиските програми на кои може да се запишете, тоа се овие, што туку акредитирани студиски програми, финансии, бизнес економија, сметководство и ревизија, менеджмент и маркетинг, се работи за програми кои што се внимателно составени, кои представуваат совршен спој на теоријата и практиката, кои се компатибилни со водечките студиски програми од универзитетите во Европа и светот. Во однос на начинот на студирање, оно што е заедничко за сите факултети, се одвива според Европскиот кредит трансфер систем, што значи дека стекнувате кредити кои значат стекнување на поени од делот на предиспитните активности кои опфаќаат предавање и вежби, колоквиуми, проектна задача и на крајот секако завршен испит. Универзитетот Гоце Делчев во Штип, а во негови рамки Економскиот факултет, нуди современи и модерни услови за студирање. Тоа го докажуваат успешното функционирање на универзитетското радио, универзитетската телевизија, постоењето на мултимедијалниот центар во рамки на Економскиот факултет, на кој се одржуваат многу свечености, многу настани, располагањето со современо опремени предавални, како и центар за кариера и алумни клуб. На прашањето што добивам ако се запишам на Економскиот факултет, кратко ќе ги дадеме следните одговори. Можност да добиете стипендија за студирање, пристап до современи методи на настава, учење од домашни и странски експерти кои редовно ги покануваме како наши гостини кои што ги збогатуваат теоретските знаења на студентите, користење на богата стручна литература која што е достапна на e-библиотека, една широка e-платформа,
понатаму можност за остварување на семестар во странство преку Еразмус програмата, можност за остварување на пракса во фирми и успешно вработување, на крајот секако светски призната диплома и она што може би е највредно, знаење и вештини за отпочнување на собствен бизнис. Овде она спомената веќе од останатите колеги е платформа која што представува еден современ модерен систем составен од е-индекс, е-учење, е-пошта, е-распоред, е-библиотека, е-инфо, е-календар, преку кои што системи можете многу брзо, едноставно да имате пристап до сите информации и да ги извршувате сите активности како студенти. Во продолжение на презентацијата, презентираме неколку успешни приказни на наши дипломирани студенти кои представуваат секако гордост на факултетот и кои се доказа тоа дека стекнатите знаења на овој факултет успешно успеале да ги применат во нивната секојдневна работа и да се позиционираат на навистина завидни работни позиции. Студентот Марио Михајлов, кој што работи во моментот како советник во владата на Република Северна Македонија и кој што им порачува на идните студенти дека гладта и желбата за нови знаења ја прават разликата, секогаш треба да учите за знаење и тоа за трајно знаење, а не за оценки, поради тоа што порано или подоцна квалитетот ќе излезе на виделина. Овде е и нашата студентка Радмила Јованова, поранешна студентка која сега работи во секторот за корпоративни клиенти во Шпарка Асе Банка Македонија, која порачува и потврдува дека стекнатата диплома на економскиот факултет е единствената највредна инвестиција која што ја направила во нејзиниот живот. И последната приказна е од студентката Ивана Вучкова, која во моментот работи како координаторка во фондацијата Фридрих Еберт и која потврдува дека економскиот факултет нуди квалитетни студиски програми и располага со квалитетен стручен кадар. Несомнено дека сите постигнати знаења теоретски во текот на наставниот процес на факултетот не се вредни доколку не можат да бидат применети во практиката. Затоа факултетот посветува големо внимание на спојот на теоријата со практиката преку организирање на многу настани на кои што се канат експерти од практиката, вработени во бизнис секторот, кои ги пренесуваат искуствата на нашите студенти и представуваат можност за развој на широки дебати. Новој слайд можете да го видите настанот под мотото «Ајде да зборуваме за даноци», каде што присуствуваше тогашниот министер за финансии, директорката на управата за јавни приходи, кој што одговорија на многу прашања од студентите и беше еден настан многу плоден во кој што се разви широка дискусија во делот на даночната политика во нашата земја. Во овој контекст е и учеството на студенти од нашиот факултет во соработка со нивната професорка-менторка во улога на предавачи во Институтот за овластени ревизори на Република Македонија, каде што презентира своја истражување, свој труд во делот на континуираното професионално напредување на ревизорите и навистина добија многу пофалби за она што сработи. Во овој контекст треба да споменам дека и студиската програма сметководство и ревизија на нашиот факултет добија акредитација од ACCA, тоа е престижна асоциација на овластени сметководители и финансиски работници од Лондон, што значи дека ова представува една огромна предност и поволност за сите оние студенти кои понатаму своето професионално усовршување би сакале да го развијат во делот на сметководството, ревизијата, финансиите и менеджментот. Сите стекнати теоретски знаења во текот на 4-годишното студирање, нашите студенти ги покажуваат и во практика ги потврдуваат преку учество на многу настани надпревари од национален и меѓународен карактер. Во овој контекст го споменува меѓународниот надпревар во решавање студија на случај Face the Challenge, понатаму надпреварот The Rotman European Trading Competition, кој што се одржа во Рим, каде нашите студенти учествуваа во симулација на берза, односно тргување со хартија од вредност и покажаа многу солидни резултати. Ја споменуваме и конференцијата која за прв пат ја организираа самите студенти на факултетот под мотото «Формула за успех, ја имате ли вие?», на која што конференција студентите разменија своји ставови, своји мислења за тоа како најдобро да дојдат до успехот кој што го посакуваат. Факултетот во рамките на универзитетот нуди можности за практична настава, ова е и обврска на самиот универзитет и факултетите, што значи дека нашите студенти
посетуваат многу институции, државни институции, останати фирми од приватниот сектор. Овде имаме неколку во кои што еден дел од кои што во кои што нашите студенти ја реализирале својата практична настава. Посета на многу компании од бизнис секторот, како и многу институции, министерства и слично. Овде гледаме слайд на кој што е представена посетата на нашите студенти на компанијата Mac Progress од Виница, каде студентите имаат можност да се запознаат со производниот процес, технологијата и воопшто со целокупното работење на оваа компанија. Како што беше споменато и од претходните колеги, Универзитетот веќе години наназад учествува во реализација на Erasmus Plus програмата, при што вие како идни студенти имате можност да бидете дел од ова незаборавно искуство во делот на студентската мобилност. Овде имаме едно споделување на искуството на студентка која што оствари студиски престој во Шпанија. Секако студентскиот живот не би бил живот ако го нема оној културен забавен живот, оние забави, оние ноќни журки на нашите студенти, кои што ги нуди Штип, на кои што студентите се дружат, стекнуваат пријатели, понесуваат спомени, кои верувам за секогаш, на кои што за секогаш ќе се сеќаваат. Иако сме во една фаза, една во голема криза, сепак се надевам дека ќе дојдат подобри времења, брзо ќе надминеме ова ситуација, ќе започнеме онаму каде што застанавме, меѓутоа со многу повеќе сила, енергија, амбиција да го направиме вашето студирање колку што е можно по-квалитетно, меѓутоа и по-забавно. На крајот ве поганувам да бидете и вие дел од Економскиот факултет во Штип. Ова е зградата во која што е сместен Економскиот факултет, една преубава зграда со просторни можности за одвивање на наставата. Да станете идни студенти, како оваа слика што ја гледаме овде, дипломирани студенти, кои што ќе излезат од Економскиот факултет со многу нови знаења и вештини стекнати, со многу пријателства, со многу убави спомени, меѓутоа пред се како интелектуалци, кои што ќе ја преземат иднината во своите раце и ќе ја направат Македонија многу поубаво и подобро место во за живеење. Ја имате... Го имате линкот до веб страната на факултетот, исто така и на Facebook, каде што може да ги добиете сите информации кои што се однесуваат на Економскиот факултет. Ви благодарам за вниманието. Ја користам приликата многу кратко, само многу кратко, една од нашите студентки да се обрати и да ви пренесе многу кратко искуство од нејзиното студирање на Економскиот факултет. Повели Сања. Благодарам, професор. Добар ден на сите професори, сите средношколци, наши идни студенти. Причината зошто го одбрав Економскиот факултет при УГ да Штип беше љубопитноста за тоа како клучните ресурси да се лоцираат кон точките на нивната најефикасна употреба. Барајќи начини да го зголемам моето знаење во област кој што не беше моје подрачје на учење, ме доведе до патеката која што и денес ја одам. Посакував да научам методи за најефикасна деловна комуникација, ги учев, меѓутоа и се уште се надоградувам за истите. Исто така посакував да ја зголема мојата креативност и иновативност во тоа што го учам, го постигнав и се уште го постигнувам тоа. Да се трага и да се наоѓа е главната синтакса за Економскиот факултет при Универзитет Гоце Делчев од Штип. Ово што сакам да го нагласам особено и во ова моје обраќање е всушност мојата посета, студиска посета во Брисел, тоа е едно од моите најубави искуства и најдраги спомени во текот на моето студирање. Само неколку страници кои што ги напиша во Word документ на темата придобивки за Република Северна Македонија со членството во Европската унија ме донесе до врвниот престол на Европската унија. Да се представува Економскиот факултет во Европската унија за мене представуваше огромно задоволство. Секој детал од институциите, секоја нова дружба, знаење и искуство се врежани во мојата трајна меморија. Затоа сум горда, бидејќи верувам дека знаењето се признава. Што се однесува до професорите на Економскиот факултет, вие ќе се соочите со навистина врвни професионалци, чиј извор за знаење и стекнување на нови искуства е непресушен. И затоа би сакала еве вам, драги средношколци, да ве поканам, односно да ви укажам на тоа дека знам дека се двумите во однос на изборот на факултетот, кој што е вистински избор за вас, но знам и дека ќе изберете мудро и дека ќе бидете и вие економисти, чиј успех ќе триумфира.
Ви благодарам за вашето внимание и ве очекуваме на запишувањето на економски факултет при Универзитет Гоце Делчев од Штип. Океј, од овде јас ќе преземам, благодарам на деканката, благодарам и на студентката, навистина добро е да се слушне и искуство директно од студенти кои што биле дел од самиот факултет. Во интерес на времето, знам дека, мислам, логично и очекувано беше дека малку ќе го надминеме оној предвиден прак од 60 на минути, меѓутоа се надам дека ви е интересно и кој што можам да забележам дека сите се овде кои што се вклучија, не се исклучуваат средношколци, така што се надам дека им е интересно, а и како што можам да забележам и времето не е веќе толку сончево, па не е толку привлечно веќе надвор. Во однос на оно што го видов од деканката за студентскиот живот, верувам дека после првата година од студирање, студентите ќе можат нам да ни презентираат за студентскиот живот, колку е тоа интересно и забавно, заради тоа што многу лесно ќе се вклопат во тоа што ќе се случува како студентски живот во градот. Океј, одиме со факултетот за туризам и бизнес логистика, ни остана уште два, факултетот за туризам и бизнес логистика и филолошкиот факултет. На почеток, значи прво одиме со факултетот за туризам и бизнес логистика, тие требаше да бидат предходно, меѓутоа моја грешка мала во редоследот. Не е важно, одиме сега со нив, видов дека деканката е овде, меѓутоа презентацијата ќе ја прави про деканката доцент доктор Наташа Митева, повелете. Благодарам, Игор. Нема проблем, секако овде сме сите, само да ја споделам презентацијата. Ќе бидам кратка во интерес на времето. Едно добре дојде и од мене на овој прв онлайн отворен ден на Универзитет Гоце Делчев. Пред вас, драги потенцијални студенти, е една ваша важна одлука за вашето образование, односно каде да го продолжите вашето образование. Во тој контекст, дозволете ни да ви се представиме. Само се надевам дека ја гледате презентацијата. Да, во ред. Факултетот за туризам и бизнес логистика е основан во 2008 година и истата година ги отвора вратите на својата прва генерација на насоката туризам. Од тогаш 6342 студенти се запишале на нашите студиски програми. Инако нашиот факултет е со седиште во Гевгелија и дисперзирани наставни центри во Штип и во Скопје, во склоп на факултетот за туризам и бизнес логистика. Достапни се 5 студиски програми и тоа бизнес администрација, бизнес логистика, туризам, гастрономија и исхрана и хотелско-ресторанска насока. Накратко би сакала да ви го свртам вниманието кон предметите кои што ги вклучува секој од овие студиски програми и што да очекувате доколку би избрале некој од нив или како да ја изберете соодветната. Бизнес администрација е студиска програма по чие што завршување од 4 годишни студии се стекнувате со 240 кредити и звање дипломиран менеджер по бизнес администрација. Предметите кои што се вклучени во оваа студиска програма се во фокусот на менеджментот, односно основи на менеджмент, e-бизнес, економика, изучувате важните елементи од предприемништвото, деловната етика, комуникацијата, основите на маркетингот, девизната политика, бизнес администрацијата воопшто. Бизнес логистиката е насока која исто така се изучува 4 години, се стекнувате со 240 кредити и во фокусот на оваа студиска програма се предметите основи на логистика, меѓународна економија, трговско право, симулација на донесување одлуки, царински системи, политика, меѓународен транспорт, експедиција и слично. Туризмот е нашата студиската програма туризам е програмата во која што се фокусира на туризмот и угостителството, изучува предмети основи на туризам, спа туризам, информациони системи во туризмот и угостителството, маркетингот во туризмот и угостителството, го проучува ресторанскиот менеджмент, различните видови на специфични видови на туризам, меѓународен туризам, промотивни активности, секако го покрива и осигурувањето во оваа област.
Хотелско-ресторанската насока е насока која што вклучува поголем дел од предметите фокусирани на хотелиерството, храна, исхрана и технологија, кетеринг, менеджмент, хотелска продажба, рецепцијско работење, дигитални трендови во хотелиерството и се она што ја одсликува ова област и ова индустрија на работење. Студиските програми на Факултетот за туризам и бизнес логистика по структура и содржина се компатибилни на реалните потреби на во јавниот и приватниот сектор во општеството. Содржината на предметните програми кореспондира со содржината на студиската програма, профилот на кадар кој што се едуцира, звањето и потребите на пазарот на труд кој што секогаш се во фокусот при изработка на елаборатите за нивна акредитација. Во концепирањето на студиската програма се земени во предвид занимањата и звањата кои што се утврдени според постојната национална класификација на занимања, според која во студиската програма и се опфатени. И затоа сме сигурни дека широкиот спектар на студиски програми кои што ви го нудиме преку истата ќе ја пронајдете вашата специјалност и ќе се стекнете со најдоброто знаење, совладувајќи ги вештините и способностите за соодветната област. Дополнително на Факултетот за туризам и бизнес логистика теоретските цели во сите пет студиски програми се согласени со целите на практичната настава. Имено во парните семестри се организира практична настава која што е во време трајање од 30 дена и е во реализација на под раководство на ментор. Компаниите како од приватниот така и државниот сектор во кои што е овозможена практичната настава се дел од Центарот за кариера на Универзитет Коце Делчев и се од големо значење за нашите студенти, бидејќи во една блиска иднина по завршувањето на студиите, им се отвараат широки врати на студентите за идно вработување. Во текот на студирањето на нашиот факултет, по одредени предмети, имаме и гости предавачи, односно професори и професионалци од областа, како и од нашата земја, така и од поширокиот регион. Овде, како што спомна и останатите колеги, деканите и продеканите, е и Erasmus Plus програмата, кој што им нуди на студентите да се пријават и да обават семестрална размена во земја по нивни избор. Имаме бројни студенти кои што го избираат нашиот факултет преку Erasmus програмата и ни доаѓаат од различни земји широм светот, од Словенија, од Португалија, од Шпанија, од Руманија. Во текот на студиите, студентите исто така се вклучени во различни настани кои што се организираат во континентет веќе повеќе години. Тука се гастрономските изложби, конференциите, вебинарите и многу други настани. Она што се разликува од останатите студиски програми, кај хотелско-ресторанската насока, е поголемата пракса, односно семестралната пракса во време трајање од 3 месеци, кога студентите реализират професионална пракса, исто така под менторство. Секако, може би за една подалечна иднина, но важно е да знаете дека вашето образование можете да го продолжите на Факултетот за туризам и бизнес логистика на постдипломски студии и на студии на трет циклус. Постдипломските студии нудат 3 различни студиски програми, односно бизнес администрација, бизнес логистика и меѓународен туризам. Неминомно е да се спомне и новата нормала во која што живееме, односно и действуваме и која ни наметна едно интензивно користење на технологијата, како во секоја сфера на животот, така и во образованието и во образовниот процес. Сетоа тоа им го возможуваме на студентите со повеќето електронски алатки достапни при рака во секое време. Спомнати беа и предходно, но неминовно е да се спомнати од наша страна. Тоа се платформите e-индекс, e-учење, e-пријавување, e-библиотека, e-распоред, Microsoft Teams преку која алатката преку која ги обавуваме сите образовни процеси, сите наставни процеси во моментов поради пандемијата со која што се соочуваме и водиме голема борба. Успешните приказни на нашите студенти ги споделуваме секојдневно на нашите социјални мрежи. Неминовно и овде да ги спомнам барем работните места кои што ги држат, а тоа се транспортни координатори, соработници во логистички центри, исто така и собственици на мали предпријатија, референти во Основен суд во Скопје, шпедитори и многу на различни работни места кои што ви се секако на дланка на вас, студентите. Важно е да знаете дека ги следиме сите трендови, а при тоа и сите здравствени препораки и целиме кон една академска совршеност и персонализирано внимание. Секогаш студентите се во центарот на нашето
внимание. За сега се надевам дека добивте доволно информации. Доколку имате дополнителни прашања, ви замолувам да останете со нас до крај и да ги поставите вашите прашања. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Се надам дека беше интересна презентацијата и дека средношколците ги добија сите потребни информации. Јас уште еднаш само ќе повикам тука до самите средношколци, доколку имаат било какви прашања, да ни ги поставуваат, да ги поставуваат или овде во чет, или со кривање на рака, може би сакаат да постават одредено прашање, па ќе им дадеме збор. Значи само веќе може, ако имате одредени прашања, да ги поставувате, затоа што се наближуваме пред крајот. Веќе уште еден факултет не остана, тоа е филолошкиот факултет. Воедно во оваа прилика, додека сте на вашиот компјутер, јас би сакал да ве поканам и да ве повикам да ги лайкнете фан страничките на универзитетот и на универзитетското радио, заради тоа што и таму ги споделуваме најголем дел од информациите со вас. Значи, за универзитетот, тоа е UGD STIP или UGD STIP, facebook.com/UGD STIP. За универзитетското радио, тоа е facebook.com/UGD FM. Лайкнете ги овие две главни странички, за да можете да ги добивате сите информации кои што се однесуваат на универзитетот или на факултетите. Може би за вас најдостапно е Viber заедницата, ако имате Viber на вашиот мобилен телефон, ugd.edu.mk/ugd-viber. Значи се надам дека ви е јасно. UGD.mk е вебсајтот на универзитетот. Само после него ставате _ и одите UGD_Viber и така можете да станете дел од Viber заедницата на универзитетот, каде што на вашиот мобилен телефон ќе ги добивате информациите, односно на вашиот Viber. Таму многу често споделуваме информации со нашите студенти. Океј, да не должам многу, давам збор на деканката на филолошкиот факултет, професор доктор Драгана Кузмановска. Повелете. Само дека ќе ве замолам да го вклучите микрофонот. Се извинувам. Сега мислам дека е добро. Почитувани средношколци, почитувана наша иднино, драги колеги и колешки, декани, продекани, професори, новинари. Еве јас од името на филолошкиот факултет, односно на наставничкиот и соработничкиот кадар на филолошкиот факултет при УГД Штип, имам чест на крајот, како што знаете, крајот го краси секогаш делото, па еве и ние на крајот како филолози, да кажеме нешто повеќе за нашиот факултет и да ви дадеме до знаење дека доколку нас не одберете, ќе имате мудра одлука, ќе донесете мудра одлука. Вашето запишување на филолошкиот факултет би значело дека сте одбрале да се занимавате со една од најзначајните сегменти на човековиот живот, а тоа е јазикот, литературата и образованието. Вие всушност избирате да го истражувате јазикот, мајчиниот, како и другите јазици, а со тоа да влезете во трезорот на најголемото богатство што го има секој човек, а тоа е зборовите. Што би правеле без зборови? Никој од нас, па ни нашите колеги, ни нашите други факултети во рамките на УГД, не би можеле да го кажат своето, да го пренесат знаењето, да го отворат својот трезор на знаења без зборовите. Што значи дека на вистина ќе одберете, односно ќе донесете мудра одлука доколку се одлучите за филолошкиот факултет. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип постравува цврсти темели како услов за понатамошно унапредување на својата дејност како високообразовна и научна институција во која постојано се негува, сега и во иднина, љубовта кон филолошките науки, а младите луѓе се оспособуваат за културен натпревар меѓу народите и особено за зачувување на македонскиот национален идентитет. Во контекст на ова, ние сакаме да кажеме, односно да потенцираме дека ние како филолози особено ставаме акцент на зачувување на македонскиот идентитет и со тоа, во рамките на нашиот институт за јазици при филолошкиот факултет, се обидовме и оваа година, како и предходната, да обезбедиме стипендирање на сите ново запишани македонисти во оваа студиска академска година. Значи, обезбедуваме стипендирање за сите македонисти на прв циклус, на прв уписен рок. Секако, ние сакаме да ја покажеме љубовта, односно да покажеме дека се грижиме и за другите студенти кои би ги избрале другите јазици.
Како што видовме во презентациите на нашите колеги, неминовна е употребата на англискиот јазик или на некој друг странски јазик. Затоа, ние сме овде, ги отвараме нашите врати и ви нудиме помош во изучување на истите. Во контекст на ова, исто така Институтот за јазици при нашиот филолошки факултет ни дава можност да стипендираме 10 нови стипендисти на кои што ќе имаат најдобар средношколски успех и кои што ќе се запишат на првиот уписен рок во оваа академска година. Значи, во контекст на ова и во контекст на науката, ние сакаме да ве запознаеме наши идни студенти и со новиот конкурс за литературен конкурс по повод организиран по повод љубителите, односно за сите љубители на јазикот, без разлика дали станува збор за нашиот мајчин јазик или за странските јазици. И наградените, првиот четирите наградени кандидати, всушност, ќе добијат исто така стипендирање од нашиот институт за јазици, но тие стипендии ќе можат да ги искористат на, со, за запишување на било која единица на угада. На овој начин, ние се обидуваме да ви помогнеме во овие тешки економски услови кои што ни ги носи ова пандемско време, да можеме да ви помогнеме, односно да ја покажеме светлата точка, а тоа е образованието. Вие како наша иднина, всушност, ја ставате на тест и на испит нашата индивидуална и колективна свест. Токму затоа ние, за да бидеме во чекор со европското образование, воведуваме нови наставни планови и програми и во додипломските, како и во постдипломските магистерски и докторски студии, кои што се во корелација со светските трендови. Затоа не би должела повеќе, би ја замолила колешката продекан професор доктор Весна Коцева да ни ги вклучи подготвените видеопрезентации каде што ќе може да добиете и дополнителни информации за нашиот факултет. Ви благодарам и ви посакувам уште еднаш едно топло добре дојде во рамките на ова угада семејство. Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев постои од 2008 година со катедри по македонски јазик и книжевност, како и по англиски јазик, германски, француски, турски и италијански јазик. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип има стручни кадри кои што творат и работат на полето на филологијата. И секако имаме и кадри кои што доаѓаат од познатите европски држави, па и пошироко од Америка. Hier bin ich aus persönlichem Interesse zunächst mal. Ich habe mich immer interessiert für den Balkan, speziell für Mazedonien. Seit 2015, mindestens zweimal im Jahr, mache ich Blog-Seminare hier mit allen Studienjahren. Sie haben ihre Wünsche, ihre Bedürfnisse, sie suchen ihren Platz in der Gesellschaft, sie möchten eine Perspektive haben, meine Projekte oder Hoffnungen gehen weiter in diese Richtung. Ich würde gerne der Universität als Muttersprachlerin etwas Zusätzliches bieten und umgekehrt nehme ich gerne Inspirationen mit von hier, weil ich in der Schweiz umgekehrt zum Teil mit Leuten von hier, mit Leuten aus ganz Europa arbeite. Also es sollte ein Austausch wirklich sein. Öğretmenlikten mezun olanlar pek çok iş alanında çalışabileceği gibi tercümanlıktan mezun olanların da çalışma imkanları bir hayli geniştir. Ben burada özellikle Makedonların ve diğer halkların çocuklarının Türkçe öğrenmeleri, Türk çocuklarının da Makedonca öğrenmeleri ilerideki iş hayatları açısından önemli. Türkiye'li şirketlerde iş bulabilecekleri gibi Türkiye'de de Македон ширкетлерите иш кулма шансларни полдуну душујор. Нашиот филолошки факултет располага со соодветна техничка опрема. Ние располагаме со фонолошка лабораторија, каде што се изведува симулирање на меѓународни конференции. Студентите од нашиот факултет успеваат да излезат и надвор од границите на Македонија, односно преку програмите на Еразмус и стипендиите кои што ги нуди ДААТ. За време на моите студии поминав еден семестар во Полска преку програмата Еразмус. Минатата година добив ДААТ стипендија со која имав можност да го изучувам германскиот јазик на Слободниот универзитет во Берлин.
За време на студиите добив стипендија со која имав можност да учествувам на курсеви за усовршување на италијанскиот јазик во Универзитетот за страници во Перуџа и во Джемона дел Фриули. Моментално сум запишена на постдипломски студии на Универзитетот во Тренто, Италија. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип става посебен акцент во последниве неколку години на праксата, бидејќи практичната работа е она која што им овозможува на нашите студенти, идни наставници, преведувачи и толкувачи, да го најдат своето место на пазарот на трудот. Работам како професор во средно училиште и како судски преведувач во основниот суд во Штип. Веќе 4 години работам како професор и судски преведувач во приватното училиште за странски јазици Мондолинг во Штип. Ја работам 2 години како кореспондент во транспортна фирма. Образование. Океј, доколку е тоа се? Уште едно кратко. Знаете, е најмоќното оружје што можете да го употребите за да го промените светот, рекол Нелсон Мандела. А денес, повеќе од кога и да е, на светот му се потребни промени кон подобро. Наши идни студенти. Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип ги отвора портите на квалитетно високо образование. Вашето ново патување во светот на знаењето започнете го на Филолошкиот факултет во Штип на студиските програми. Македонски јазик и книжевност. Англиски јазик и книжевност. Германски јазик и книжевност, италијански јазик и книжевност, турски јазик и книжевност, француски јазик и книжевност. Иво Струмица, англиски јазик и книжевност, италијански јазик и книжевност. Драги идни студенти, првите 10 најдобро рангирани од сите студиски програми што ги нуди Филолошкиот факултет, ако и ќе се запишат во првиот уписен рок, ќе добијат стипендии за првата година на студии. Сите новозапишани редовни студенти во прв уписен рок на студиската програма по македонски јазик и книжевност ќе добијат стипендии за првата година на студии. Стекнатото академско знаење на студиските програми на Филолошкиот факултет можете да го примените како професори, филолози, лектори, преведувачи и толкувачи. Информирајте се на ff.ugd.edu.mk на официјалната Facebook страна и Instagram профилот на Филолошки. Одбери мудро. Одбери Филолошки. Океј, тоа е се. Ви благодарам на презентацијата, на видеата, секој со на свој креативен начин. Се надам дека беше интересно, дека го задржавме вниманието на средношколците. Само да потенцирам за сите средношколци кои што се тука, во чат прозорчето ви ги ставив сите линкови до кои што можете да стигнете за пред се преку социјалните мрежи, значи Facebook, тоа е Универзитет Гоце Делчев, Универзитетското радио, официјалниот сајт на универзитетот, Viber заедницата на Универзитет Гоце Делчев, порталот Live, инстаграмите на Универзитетското радио, Универзитет Гоце Делчев и YouTube каналот на Универзитет Гоце Делчев и сајтот на Универзитетското радио, ако сакате едноставно да го слушате УГД FM. Океј, ви благодарам на сите, благодарам на деканите, на продеканите, на сите оние кои што беа денеска заедно со нас. Со оглед на тоа дека немаме прашања, сигурно дека им се јасни работите на нашите средношколци. Ве поканувам сите вас кои што сакате да слушате нешто повеќе за универзитетот да се вклучите и следната сабота во 12 часот кампус 2 ќе има презентација. Тоа се земјоделскиот факултет, машинскиот, електротехничкиот, технолошко-техничкиот, факултетот за информатика и факултетот за
и технички науки. Значи, тоа се техничките факултети, сега ги имавме факултетите за обществени науки, а следната сабота техничките факултети, па така одиме со ред 4 саботи поред. Доколку има интерес, нормално ние ќе реализираме уште неколку вакви средби со вас. Ви благодарам на вниманието и ви благодарам на вашето присуство. Пријатен и убав ден. Чао. Пријатно. Пријатно. Убав ден. Хвала исти на вас.